денеска имаме парацрковна структура во Бигорскиот манастир, начело со епископот Партени, кој презема ингеренции, дури и мој, како пресветел на одделот за соработка со црквите православни, и секако дека тоа прашање мора час поскоро да го ставиме на дневен ред, да синодот во цел состав и да го решиме, зашто јас имав слобода да му кажам пред нашиот архиепископ, пред митрополитот Тимотеј, пред епископот Климент, пред силивриският митрополит Максим, кој има студирано и докторирано во Белград, и председател на Комисијата за Советските заедници, свештени лица, преведувачи и така натаму, дека да му пренеса на неговата сесветост, ние нема да дозволиме да имаме парацрковна организација во лицето на епископот Партени заедно со структурата негова во Бигорски и со монахините таму, кои мешетарат во мојата епархија, јавно кажувам, и им порачувам да се трнат од мојата епархија и повеќе да не ми прават таму проблеми, зашто сериозна е ситуацијата, а за другите епархии нека си водат сметка надлежните архиереи. И ова е веќе сериозен проблем на нашата црква. Ние го решаваме проблемот со ПОА, а сега имаме поголем проблем со парацрковната структура на Бигорскиот манастир, кои и по националноста знаеме кај тргаат, и по нивната духовна ориентација и така натаму.